Денес во вестите на имне телевизија ќе гледате. Со пригодна манифестација, музика игра основните училишта во Штип денеска ги пречекаа идните првачиња, но загрижува фактот дека над 50 деца се испишани, а главна причина е селувањето од државата. Општина Штип се стреми да отвори центар за рехабилитација на деца со посебни потреби. Поидобна точка за реализација на проектот е направена со враќањето простории со корисничко право на општината. Министерот за здравство Беким Сали како стоматолог вели дека пациентите често доцна се јавуваат на лекар. Меѓутоа, за случајот со починатото 25-годишно момче од Берово, остава да кажат стручните лица. Водени од најавената економска криза, советниците од Советот на Општина Делчево одлучија за скоро 50% да го намалат бројот на предвидени нови вработувања за 2023 година во јавните институции во Делчево. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!